конференција ја свикуваме за да прикажеме дел од должничко-доверителските односи на ВМРО-ДПМНЕ и нејзините локални водачи, односно да ѝ претставиме на јавноста како нивните локални функционери и бизнисмени се расфрлаат со милиони евра, пари на народот, во двете најтешки години за македонската економија. Затоа, Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Прилеп уште еднаш јавно прашува и овој пат бара јавно да одговорат локалните функционери од ВМРО-ДПМНЕ. Дали е точно дека тендерите во износ од 1.500.000 евра за изградба и внатрешно уредување на новата градска куќа ја добива градежна фирма Карпа, чиј сопственик е бизнисмен близок на ВМРО-ДПМНЕ? Дали е вистина дека само последните две години на сметката на истата таа фирма ѝ биле префрлени над 1.000.000 евра, а за возврат на тоа градоначалникот Маријан Ристески ќе добие стан во Скопје и дуќан во комплексот Филип Втори? Потоа, уште еднаш ги повикуваме локалните моќници од ВМРО-ДПМНЕ јавно да излезат и да соопштат по која цена е продадено земјиштето во пазарот за изградба на новата катна гаража. Да објаснат дали е вистина дека во првата објава на огласот стоело дека се продава земјиште во Неготино за катна гаража, за потоа во весник да се смени Неготино со Прилеп, а со цел да не се остави простор да се јават други заинтересирани страни, со што цената на просторот автоматски ќе биде зголемена. Исто така, во првите огласи предвидено е да биде само катна гаража, за потоа да се додаде изградба на деловен простор. На ова место, во строгиот центар на Прилеп, станува сопственик фирмата Инженеринг од Струмица, во сопственост на близок пријател на министерот Миле Јанакиевски. Оваа иста фирма е сопственик и на катната гаража кај автобуската станица. Колку дуќани за оваа промена ќе добијат градоначалникот Ристески и министерот Јанакиевски? Почитувани граѓани, ова се шемите на локалните моќници од ВМРО-ДПМНЕ. Според досегашните пресметки и информации со кои што располагаме, во последниве две години овие луѓе преку разни тендери меѓу себе си поделиле над 4 милиони евра, ваши пари, наши пари, пари на сите граѓани на општина Прилеп. Личните бизнис интереси секогаш биле и ќе останат разработен метод на функционирање на ВМРО-ДПМНЕ. Тие и не знаат поинаку да работат, освен да се расфрлаат со нашите народни пари, без притоа да помислат дека народот гладува, сиромаштијата од ден на ден се зголемува, економијата пропаѓа, а граѓаните се борат за да дојдат до парче леб. Ви благодарам.